Идната година, Општина Струмица планира да потроши околу 19 милиони 650 илјади евра, што е за 7% повеќе пари од оваа година. Толку е проектиран буџетот на Општина Струмица за 2018-тата. Парите, општината планира да ги обезбеди од државните блок дотации, самофинансирачките активности, донации, кредити и сопствените приходи. 48% од парите во буџетот за идната година, општината сама треба да ги обезбеди. Тие изнесуваат околу 9 милиони и 400 илјади евра. Останатите пари планираат од државата, околу 8 милиони евра, кои треба да се наменат за плати на доместоци и по околу 800 до 900 илјади евра од кредити, донации од фондови и самофинансирачки активности. Како што кажа градоначалникот Косте Јаневски, буџетот на Струмица идната година е структуриран во соработка со граѓаните, предлозите од здруженијата преку форумите на заедници, но и од советниците на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. Како што подвлече тој, 57% од основниот буџет или парите што треба општината сама да ги обезбеди, ќе одат за капитални инвестиции. Конкретно, 5 милиони 300 илјади евра ќе одат за триесетина развојни програми и стотици проекти од програмите за уредување на градежното земјиште, патишта и улици, јавно осветлување, урбана опрема, детски градинки, урбанистички планови, јавна чистота, заштита на животната средина, култура, образование и спорт. Кредитното задолжување од околу 800 илјади евра ќе одат за проширување на гасоводната мрежа, со кој ќе бидат опфатени населените места и приоритет ќе биде јавниот интерес. Градоначалникот Косте Јаневски тврди дека буџетот на Струмица за идната година е развоен и реален и верува дека ќе има негова успешна реализација. Буџетот беше проектиран врз основа на предлозите на граѓаните на општина Струмица, што ги дадоа на форумот на заедници и на средбите на граѓаните на местните заедници и сите заедно со советничките групи даваа предлози за кои, еве, гледаме во 2018 година, гласаа сите советници од Социјалдемократскиот сојуз, советниците од ВМРО-ДПМНЕ беа воздржани. Можам да кажам дека советниците од ВМРО-ДПМНЕ беа конструктивни и седницата помина во најдобар ред, даваа предлози за некој нареден буџет, за некои работи што е испуштен во тој буџет и, еве, јас можам само да ги пофалам дека оваа седница беа многу конструктивни. Буџетот, за информација на граѓаните на општина Струмица, иако веќе знаат од денешната седница, дека буџетот на општина Струмица тежи милиарда 208 190 913 денари, од кои 486 милиона 487 илјади 835 денари се однесуваа на блок дотации, 40 милиона 929 илјади денари се однесуваат на самофинансирачки активности на буџетските корисници, 54 милиона 762 299 денари се однесуваа на донации, 50 милиона денари претставуваат кредити и најзначајниот дел претставува средствата од основниот буџет во износ од 576 милиони 015 279 денари. Во однос на донесениот ребаланс на буџетот за 2017 година, предложениот буџет е зголемен за 7%. За опозиционата ВМРО-ДПМНЕ буџетот за 2018-тата во однос на развојните програми е копија на 2016-тата и 2017-тата. Како што кажа Ели Панова, тие се повторуваат и препишуваат и станува збор за нереализирани проекти од минатите години. Тоа значи дека е потребна поефикасна наплата на сопствените приходи, за што Панова апелираше на поефикасно работење на општинската администрација. Советниците од ВМРО-ДПМНЕ за буџетот за идната година, но и за програмите, гласаа воздржано.